Заврши поднесувањето пријави за склучување договори за новото производство на тутун во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Битола. Во предвидениот рок до подрачната канцеларија поднесени се над 2500 барања за договори. Оттаму информираа дека во новата реколта во Пелагонискиот крај се очекува да се засадат околу 1500 хектари на тутун. Некаде околу 2500 картони се издадени по наше старо картони, викаме, или евидентни листови издадени во нашата подрачна единица, кои ги опфаќа сите овие три општини, Битола, Новаци и Могила. И на задоволство, мислам, земјоделци задоволни беа, работевме во две смени, така да сите завршија со навремен рок, значи ги пријавија евидентните листови, и така да некаде се очекува околу 2700 тона исто се очекува, значи, за оваа реколта некаде, што према ланската година 2800, 2700 тона се очекува, некаде околу 1500 хектари треба да се засејат тутун за годинашнава реколта. Солидната откупна реколта за 2015 година го стабилизира тутунопроизводството. Од подрачната единица од Битола велат дека тутунопроизводителите се задоволни од продажната цена на тутунот. Некаде околу 2800 тона се предадени, така да цената е многу задоволителна, 180,5 денари е просечна цена и плюс она владата на Република Македонија што ги дај субвенциите 60 денари, тоа е некаде околу 240, 250 денари, зависи, некој има поголеми цени, зависи од квалитетот на тутунот. Годинава беше доста квалитетен тутунот и доста беа задоволни. Ние имавме комисија направено во подрачната единица во Министерството за земјоделие, комисија, ниеден не дојде да се пожали за цената. Годинава се продадоа 19.000 тони тутун со просечна цена од 185 денари за килограм, а на сметки тутунарите добија вкупно 56 милиони евра од откупните претпријатија. Исплатени се и 10 милиони евра субвенции на 18.000 тутунари, кои ротот го предадоа до 15 јануари. Наскоро ќе почне исплатата и на останатите 9 милиони евра.